Денеска е Велики петок, кога црквата ги споменува смртта и погребението на Господ Исус Христос и неговото слегување во адот. Ова е стожерна точка во страдалната седмица. Тогаш Богочовекот кој невино пострада за спасението на човечкиот род ја стекна благодатта на искупувањето од прародителскиот грев, со што се обезвласти владеењето на смртта над природата на човекот. Великден е најзначаен верски празник за христијанското население кој го слави Христовото воскресение. Овој празник е спој на верата и традицијата. Времето на смртта и симнувањето на телото Господово од крстот во црквата се одбележува со вечерно богослужење и со посебен ритуал на изнесување на покривката на посебно украсена маса пред олтарот кој го символизира гробот на Христос. Потоа три пати се обиколува црквата со покривката што го символизира Исусовото погребување, придружено со звуци на тропала. А денеска традиционално голем број прилепчани одат во црквата меѓу народот, познато како целивање. Од црковниот двор не може да се замине, а да не се купи некоја играчка, украс или предмет за домаќинството, за здравје и радост на семејството. Денешниот ден се одбележува со строг пост. Покрај постот на овој ден не се извршуваат ниту домашните работи. Велика сабота е денот кога се исчекува Христовото воскресение, кога се означува со биење на камбаните токму на полноќ. Тогаш започнува и великденската служба. На полноќ верниците се кршат со вапсаните јајца и со тоа го означуваат крајот на постот и Христовото воскресение. Од тогаш па до Спасовден се поздравуваат со Христос воскресна, а се отпоздравуваат со Навистина воскресна. Во неделата младите одат во посета на роднини и пријатели. По Великден следи Томината недела, за време на која нема постење дури ни во среда и петок.